Идеалните временски услови овозможуваат раздвиженост на монтерската оператива на градскиот стадион во Штип. Новата физиономија и свечено руво на градскиот денес го красат нови елементи, сонувани и толку посекувани со години, па и децении наназад. Општина Штип продолжува со проектот за реконструкција на градскиот стадион, проект кој што се реализира во соработка со Фудбалската федерација на Македонија. Секоја од страните има свој удел во самиот проект и свои обврски задачи. Конкретно Фудбалската федерација на Македонија е задолжена за обновата на самиот терен, значи и за дренажата, како и за постувањето на рефлекторите. Како што им е познато на Штипени, во текот на вчерашниот ден започне постувањето на рефлекторите, додека општината како обврска има значи конструкција на посебно напојување со електрична енергија, кое што веќе е завршено од наша страна, и во следна фаза следи распишување на тендерска постапка за уредување на трибините, источната и западната, како и за нивно покривање. Значи проектот е веќе во изработка, со завршување на тендерската постапка се очекува некаде сите тие подготвителни активности да бидат завршени до крајот на годината и веќе да се започне со покривање на трибините. Ова е прва и комплетна реконструкција на градскиот стадион во Штип по повеќе години и децении. Во новото и свечено руво, со 8 рефлектори и комплетно новата опрема, како и со покрените трибини, на градски во Штип се исполнуваат условите за одигрување на вечери надпревари, како и на меѓународни репрезентативни мечеви според стандардите на УЕФА и ФИФА.